Струмичката библиотека се подготвува за голем саем на книга под палка и организација на библиотеката Браќа Миладиновци од Скопје. Иако со намалени човечки ресурси, сепак градската библиотека работи во полна пареа. Од раководството тврдат дека имаат над 3000 читатели кои се активни. Библиотеката има душа. Храмот на убавиот збор се наоѓа во нашата институција. Се гордееме дека Струмичани читаат. Ако некаде велат не се чита, јас можам само да кажам, бројката од над 3000 читатели е фактот дека во библиотеката се чита. Еден од најстарите читатели е Љубица Илиевска, која вели дека речиси секојдневно е во библиотеката по нова книга. Тогај сам редовен член. Добивала сам неколку пати награди како најчитател. А тука ми е втор дом. Јас имам еден тука, таквото дом што е, нели, вистински фамилијарен, а тука се осеќам како меѓу своите. Сите книги, нема што не сам можда прочитала, нели, ама не могу сад баш сите да ви кажам кои се кои, ама сам редовен читател и сам наградувана. Библиотеката поседува книжевен фонд од 140.000 монографски публикации. Во матичната библиотека има две оделенија кои работат непосредно со читателите: оделение за деца и оделение за возрасни.